Агенцијата за вработување во Кочани одржа средба со заинтересираните инвалидни лица, на која средба беа информирани за условите на огласот, пред се за финансиската поддршка за реализација на бизнис идејата, како и за експертската поддршка во форма на обука за претприемништво и водење бизнис. Огласот моментално е објавен, односно трае до 1.9., со тоа што ги поддржуваме сите инвалидни лица, значи, кои имаат сопствена идеја за да отворат сопствен бизнис, да дојдат кај нас во Центарот за вработување, за да аплицираат, да можат, значи, да ја остварат својата бизнис идеја. Доколку заинтересираното лице со инвалидност не е евидентирано како вработено инвалидно лице, има можност тоа да го направи во Агенцијата за вработување. Објавата на огласот за самовработување на инвалидни лица е до 1 септември, но како што беше истакнато на денешната средба во Кочани, тој најверојатно ќе биде продолжен поради зголемениот интерес на заинтересирани лица.